А викам, таа е 400. Разбрануваното море е причина за намалениот прилив на бегалци од воените подрачја на македонско-грчката граница, според податоците на Гевгелискиот регионален центар за управување со кризи. Од почетокот на годинава, во просек околу 2000 луѓе заминуваат од Гевгелија со воз кон транзитниот центар во Табановце. Бегалците со кои денеска разговаравме велат дека заради немирното море и зголемената опасност, малку луѓе се качуваат во чамците од турскиот Измир кон грчките острови. The big problem is the sea between Turkey and Greek. Because most people die there. The skipper put us in the plastic boat. A plastic boat is, for example, for 20 person. We will put it about 50 person. You know, the sea, this weather will be like this, dangerous. So this is a big problem. We have many problem in the sea. The engine is stopped and the fuel not enough. Some guy in the Greece help us. Во кампот беше мирно, а транзитот на бегалци кои доаѓаат од Сирија, Афганистан и Ирак тече без проблеми. Слична е и состојбата и на другата страна од границата, каде на котата 59 македонските и грчките гранични полицајци ги прегледуваат документите на бегалците. Според податоците на УНХЦР, на грчките пристаништа вчера пристигнале 2400 мигранти. Во кампот во Гевгелија, покрај македонската војска и полицијата, денеска на помош имаше и унгарски полицајци. Според податоците на Министерството за внатрешни работи, од почетокот на годинава, низ Македонија транзитирале околу 20.000 бегалци, од кои 7000 деца. Денеска во прифатниот камп во Гевгелија околу 1000 луѓе тргнаа со воз да си ја бараат среќата во некоја од западноевропските земји.